Вакцината Синовак веќе ја има на сите пунктови во земјата и во тека имунизацијата со овие дози откако се средени административните детали со Агенцијата за лекови. Станува збор за безбедна вакцина, а стручните медицински лица во земјата објаснуваат дека истата е класична, направена со технологија која се користи години наназад. Во Кина оваа вакцина ќе се користи за имунизирање и на деца над 3 години, но кај нас засега ќе биде достапна само за возрастните, над 18 години. Во однос на вакцината, штити од заболувањето како што е COVID, односно 100% штити од хоспитализација и смрт. Погодна е за давање на сите граѓани, односно се дава во две дози, првата во две дози на расстојание од 2 до 4 недели, се аплицира во делтоидниот мускул. Одредена количина од пратката со половина милион дози Синовак е одвоена и поделена во сите вакцинални пунктови, но се вакцинира и со другите достапни вакцини кои што се преостанати во пунктовите. Во дел од пунктовите со AstraZeneca, во дел со Pfizer. Медицинските тимови велат дека вакцини сега веќе имаме достапни за сите заинтересирани за вакцинирање, но почитувањето на термините и понатаму е обврска на граѓаните. Сите возрастни групи се со термини, без разлика која возраст е, вакцинацијата тече со Pfizer до сега, моментално, додека имамо дози, после не знаемо. После ќе почнемо со Синовак. Тоа се продолжува со зголемен интензитет вакцинацијата и ако се продолжи со ова темпо на вакцинација, за кратко време ќе имаме над 40.000 граѓани кои што се вакцинирани во нашиот град. Да доаѓаат сами и дека предгружата нека биде надворот пунктот за вакцинација, за да не се стварат непотребни гужви пред влезот во пунктот за вакцинација. Министерот за здравство денес дополнително информираше дека ќе пристигнати нови количини вакцини. Станува збор за донација од 10.000 вакцини AstraZeneca од Хрватска. Залихата ќе се надополни со нови 10.000 дози од руската Спутник.